Расте интересот за вакцинација против сезонски грип во Штип. Првичните 2000 дози бесплатни вакцини се потрошени, а пристигнаа уште 1000 нови. Согласно интересот од страна на граѓаните се носат и нови дози вакцини од страна на Министерството за здравство. Во тек сѐ уште е и пријавувањето на вакцинација.мк со цел ризичните граѓани навремено да се заштитат од сезонски грип. А од 3000 дози на вакцини кои што пристигнаа во Центарот за јавно здравје, потрошени се околу 2400 дози, така да остануваат околу 600 дози на вакцини кои што се на располагање за граѓаните на Центарот за, односно на сите граѓани од општина Штип. Интересот сѐ уште постои, значи сѐ уште може да се спроведува имунизацијата, секој граѓанин кој што сака може да се пријави на вакцинација.мк. Како интересот ќе постои, така Министерство ќе обезбедува соодветни количини на вакцини за Центарот за јавно здравје. Од петок треба да започне комерцијалната вакцинација против сезонски грип. Набавени се 100 комерцијални вакцини за граѓаните кои не се во ризични групи, но сакаат да се вакцинираат, и истите ќе се наплаќаат по 700 денари. Да, очекуваме комерцијалните вакцини да пристигнат во петок и од тогаш да започне имунизацијата со овие вакцини. Министерството за здравство информира дека за вакцинација против сезонски грип за ризични категории население досега се пријавени над 76.000 граѓани, а вакцинирани се повеќе од 43.000 лица низ целата држава. Превентивни тимови продолжуваат и со теренска вакцинација во домашни услови за повозрасни неподвижни лица, како и за лица со попреченост, велат од здравство. Исто така, започната е вакцинација со комерцијални вакцини во Центарот за јавно здравје Скопје, а во текот на неделата ќе отпочне вакцинација и во другите центри за јавно здравје низ државата. Во ризични категории граѓани спаѓаат возрасните пациенти над 65 годишна возраст, пациенти со хронични болести, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години, здравствени работници, лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и вработени во овие установи.